Ново поскапување на струјата тропа на врата. Најавите се дека сметките за македонските граѓани веќе од јули би можеле да бидат за 10% повисоки. Како една од причината за поскапувањето се наведуваат злоупотребите од страна на општините. Првиот човек на регулаторна комисија, Марко Мислимовски, порачува дека општините, за да ги намалат трошоците за улично осветлување, формирале јавни претпријатија, преку кои цената на струјата ја плаќале како домаќинства. Со тоа за 4 месеци направиле трошок од над 30 милиони евра. Тој трошок е, значи, 10% зголемување на цената на електричната енергија за граѓаните. Се бара начин како овој товар да не удри по џебот на граѓаните. Во овие 10% не се пресметени трошоците кои ги доставиле до Регулаторна комисија за енергетика енергетските компании и чинењето на електричната енергија од ЕСМ, од што и најмалку зависи крајната цена на граѓаните. Дел од компаниите доставиле до РЕК пресметки за нивните трошоци, а таков документ се чека уште од МЕПСО. Во однос на промените на начинот на пресметката во сметките за електрична енергија за граѓаните, во зависност од висината на потрошувачката, односно за воведување блок тарифи, првиот човек на регулаторна комисија вели дека сѐ уште се анализираат колку групи на потрошувачи ќе има. Во зависност дали ќе бидат три или четири блока, некаде очекувањата се движат од 150 до 250 киловат часови за првиот блок, само за скапата тарифа, потоа од 250 до 300 и 400 киловат часови, потоа од 400 до 500, дециден е Беслимовски, кој вели дека се прават анализи за што е можно поголемо олеснување кај најголемиот дел од домаќинствата, а тие со екстремно повисока потрошувачка ќе имаат и поголеми трошоци за електричната енергија.